Чистењето на брегалница да прекине подитно, бараат штипските рибари, тврдат, булдожерите го уништувале рибниот фонд на реката. Моментално рибата се мести на риболовен ревир број 5. Икрата е во реката, а булдожерите црпат песок од реката. Тоа е голема штета на рибниот фонд на река Брегалница. Не смеат да вадат песок, не смеат да црпат, не смеат да пренасочуваат, не смеат да го заматуваат коритото, водата, да ги уништуваат дрвата поред реката. Реакцијата на рибарите е резултат на, како што велат, големата важност на дрвната маса во мрестот на рибите. Ние рибарите знаеме како се, нели, рибата не може да задрже. Треба си дрва да си има у водата, камења, ред други работи. Да не објаснуваме, таа е ситуацијата, према тоа стварно голема штета. Од друга страна, од општина Штип се изненадени од реакцијата на рибарите, зашто нивните обвинувања не биле соодветни на она што се случува на терен. Пренасочување на реката нема. Значи, исто така дрвата не се оштетуваат, значи се вадат паднатите дрва, значи согласно акционен план се чистат средореците, ниска вегетација порасната во самото корито на река Брегалница, се формираат косини и се вадат средореци. Значи, друго ништо не се фаќа на река Брегалница. Нити има пренасочување на реката, можете тоа да го забележите со вашите камери, дека реката си е во старото течение кај што си е била. Значи, секоја година се врши ова чистење на река Брегалница, најчесто се чистат сите критични точки, кои што секоја година се истите критични точки и не сме имале проблем, и исто така се чистеле во овој период. Активностите на терен од општината ги образложуваат и со фактот што сезоната на мрестење сѐ уште не започнала, зашто Здружението не прогласило забрана за риболов. Според календарот на Здружението на штипските рибари од претходните години, забраната за лов на риба во делот каде тие се концесионери започнува на 15 април, и тоа за сом и скобуст. Од 5 мај стартува забрана за лов на попадика, клен и краб, а од 31 мај за бела мрена. Инаку, мрестот на рибата е особено важен за зачувување на рибниот фонд, зашто една зрела женка на риба, во зависност од видот, може да положи од 3000 до 700.000 јајца, што не може да се надополни со ниту едно порибување.